Туризмат ќе претрпи големи последици ако Охрид заврши на листата за грозени подрачја или уште полошо, ако го изгуби статусот на УНЕСКО, сметаат туристичките работници. Велат во секоја понуда на агенциите се потенцира заштитата на УНЕСКО, бидејќи тоа многу им значи на туристите, а во спротивно тие ќе знаат дека нешто не е во ред со дестинацијата која ја избрале, а ја избираат токму поради културно-историското наследство. УНЕСКО, кога увидел дека нешто не е во ред, нормално дека реагират и ако не стави на таа листа на загрозени подрачја, тогаш мислам дека еден дел од туристите ќе размисла дали да дојдат тука. Ако се продолжит и понатака со овие градби, мислам дали дивоградби или имат и градби кои се легално, значи со сите со цела документација, Охрид веќе се згуснува. Самиот воздух пред 20-30 години сега е различен. Значи, циркулацијата на самиот град, дали како со возила, дали пешаци, туристи, било шо. Значи, Охрид е премногу изграден моментално и гледам дека се гради се повеќе и повеќе. Исто како и екологистите и туризмолозите го делат истиот став, дека иако палмите од почетокот се грешка за Охрид и треба да се отстранат, сепак во овој момент не се најприоритетни меѓу списокот за белешки. Поетна според нив е обновата на колекторскиот систем, инфраструктурата, канализационата мрежа и рушењето на дивоградбите. Неминовен е и мораториумот. Знаеме дека колекторот е во катастрофална состојба. Исто така и канализацијата. Значи, се градит нова зграда или нови објекти, а замислите истовремено канализацијата и колекторот не се ни чепнати. Значи, на многу места колекторот не функционира и на делови се влева во езерото. Канализацијата исто на многу места е во синоќа, после тој јакиот дош, многу улици беа поплавени и недалеку баш од овдека. И самата канализација излегува надвор. Значи, првенствено тоа треба да го видиме и нормално улиците во градот. Значи, уличната инфраструктура е многу битна и треба тие работи први да ги средиме. Слични забелешки, како и УНЕСКО, имаат и странските туристи период наназад. Тие најмногу реагираат на лошата инфраструктура, хигиената, а најмногу го сакаат Охрид поради исклучителната природа и културното наследство.